Спортските активности ги зближуваат сите. Денес ова се потврди на спортските игри на мешаните етнички групи, а се одржа во Основното училиште Гоце Делчев. Овој проект на училиштето е во соработка со Меѓународниот центар за граѓанско образование. Учениците од осмите и деветите оделенија преку спортска активност, односно преку играње натпревари во одбојка, се дружеа, значи, има период каде што заедно тренираа, значи, тие екипи кои што беа составени во соработка и координација со наставниците по физичко образование во основното училиште. Така што денес учениците има можност да се дружат, да другаруваат и воедно физички да спортуваат, а се со една цел, значи, да се подобри соработката и другарството помеѓу нив. Денес се одиграа одбојкарските натпревари во кои учествуваа учениците од ова училиште. Реализиравме натпревари во играње одбојка од мултиетнички карактер. Децата ги спремавме во изминатите две недели или три уназад. Тие се спремаа машки и девојчиња, мешана група работевме. Денеска го реализиравме тој проект успешно, се надеваме дека и малку промотивно во смисла на одбојка. Не зедовме спортови кои се помалку застапени во нашево училиште и во нашиов регион. Промотивно малку и одбојката да придонесеме за поголемо развивање на одбојката. Следниот проект на училиштето е закажано за 11-ти месецов, каде ќе гостува сликарот Живко Поповски, по што ќе следи ликовна изложба, а од кејот на реката Вардар ќе биде испратена пораката за мирот, која во стаклено шише ќе биде пуштено во водата.